По неодамнешното потпишување на договорот за користење на грантот што го обезбеди владата на Швајцарија, а чија намена е изградба на систем за третман и пречистување на отпадните води во општина Кочани, започнуваат и активностите за старт на проектот. Во присуство на претставници од Швајцарскиот секретаријат за економски прашања, на Министерството за животна средина, на општина Кочани и на комуналното јавно претпријатие Водовод, консултантската куќа Ернст Бастлер и партнер го презентираше проектот од технички, финансиски и корпоративен аспект. Пред заинтересираните граѓани, претставници на организации, индустриски капацитети и местни заедници, беше речено дека се работи за капитален проект, чија цел е да даде придонес за одржлив развој на Кочанскиот регион преку заштита на природните ресурси. Проектот за третман на отпадните води, беше речено на презентацијата, опфаќа проширување на канализацискиот систем во Кочани со изградба на главен колектор во должина од 12 километри и на пречистителна станица за отпадни води. Едновремено со неговата реализација ќе се подигне јавната свест за здравата животна средина, а ќе се зајакне и дијалогот за политиките за отпадни води. The purpose of the today's meeting is to start officially А средбата денеска е за започнување на проектот за подобрување на инфраструктурата на канализацијата во Кочани и изградба на станици за пречистување на отпадни води. Покрај тоа ќе се работи и на организационен развој на комуналното претпријатие. Значи, очекуваме подобрување во областа на животната средина, поради подобрената собирање на канализационите води и станицата за пречистување на отпадни води. И исто така очекуваме дека ќе се зајакне претпријатието Водовод Кочани, кое што организационо ќе биде појако, за да дава подобри услуги на граѓаните на општина Кочани. Ние веќе работиме подолго во Брегалничкиот регион, а исто така и ја подготвувавме физибилити студијата, така да јас знам дека Кочани е подготвено за оваков еден проект. Reto Buchler. Kocani is ready for this important project. Регионалниот концепт за отпадни води предвидува локацијата на пречистителната станица да биде во околината на селото Мојанци, што е од суштинско значење за проектот кој што предвидува приклучување и на Виница и на околните места. Во станицата ќе се врши примарно прочистување, биолошки третман и стабилизација на отпадната вода и нејзино цедење. Според опишаната сегашна состојба, Кочани е покриено со мешан канализациски систем во должина од 70 километри, а нетретирана вода се испушта на 15 различни места во животната средина. За реализација на проектот, владата на Швајцарија донираше 21 милион швајцарски франци, а остатокот од потребните средства во висина од околу 2 милиони евра се од буџетот на Република Македонија. Периодот на изведба на системот се планира од пролетта 2017 до крајот на 2018 година.